Нова подлога, уредени трибини и нови реквизити. Во завршна фаза е реконструкцијата на училишната спортска сала во Основното училиште „Тошо Арсов“ во Штип. Како што истакна градоначалникот Иван Јорданов, станува збор за реконструкција на сала во која ништо не било променето откако е изградено самото училиште. Согласно приоритетите за работа се спроведува активности во ово училиште. Нанесена е новата подлога, поставени се, еве, на самата трибина соодветните седалки, направена е реконструкција согласно предвидениот проект. Во меѓувреме, овие денови се поставуваат реквизитите, кошовите, головите во рамки на оваа училишна спортска сала и очекувам дека во наредните денови, кога ќе биде комплетно финализирана, спортските работници, учениците во рамки на Основното училиште „Тошо Арсов“ ќе имаат помодерни, посоодветни услови за спортување и рекреирање. Дополнително, во рамки на училиштето „Тошо Арсов“ се вршат и други активности поврзани со реконструкција на тоалетите. Освен спортската сала, изминатиот период се работеше на санација на тоалетите и уредување на училишниот двор, со што се подобруваат условите за настава и за учениците и за наставниците. Оваа учебна година се подобрени условите во нашето училиште со санацијата, уредувањето на спортската сала. Нашите ученици ќе можат да реализираат квалитетни и наставници, квалитетни часови по физичко образование, бидејќи ставаме посебен акцент на часовите по физичко и здравствено образование, кои се значителни за правилен раст и развој на нашите ученици. Покрај санацијата, подобрување на условите на часовите по физичко и здравствено образование, во нашето училиште се реконструира, имаше санација и на тоалети, а исто така е уреден и училишниот двор. Во месец септември се очекува да започне реконструкцијата и на училишната спортска сала во Основното училиште „Димитар Влахов“. Во текот на месец септември ќе започне и реконструкција на спортската сала во Основното училиште „Димитар Влахов“, кое што е уште една спортска сала која има потреба од реконструкција на кровот, на соблекувалните, на подлогата, на сето она кое што е предвидено во рамки на проектот. Исто така и оваа спортска сала во Основното училиште „Димитар Влахов“ е училишна спортска сала која никогаш претходно не била реконструирана откако е изградено училиштето, немало никаква инвестиција во изминатите 40 години. Во рамки на буџетот од 4,5 милиони динари се предвидени сите активности во Основното училиште „Тошо Арсов“ во Штип.